Има денови кога се заборава на сѐ што ни се случува. Велигден е еден од тие денови кои ги спојува духот на традицијата, вербата во Бога, обичаите, но и се споделува љубов во семејството. Велигден е еден од најголемите христијански празници. Дали се зголемени цените на храната, дали инфлацијата се намалила или зголемена, и не е толку важно, велат граѓаните. Важно е да се сподели она кој што секој може да си го приушти. Посочуваат дека и не е важно дали трпезата е богата или сиромашна. Но според нив, она што е најважно е да се сподели мир, благосостојба и среќа во семејството. По пазарите и месарниците е раздвижено. Се бара јагнешко месо и останати намирници кои треба да се најдат на велигденската трпеза. Граѓаните со кои што поразговаравме велат, имало немало пари за овој празник мора да се најде. Гледаме дека сме пребукирани со многу информации, дека е сѐ скапо, дека навистина обичниот наш човек не може сѐ да си приушти. Меѓутоа не е битно, во овие денови сите, па нека и малку, нели, меѓутоа да си приуштиме. Не е битно тоа да сме, дали е скапо или ефтино. Битно е да сме сите сплотени во овој момент, да бидеме заедно, да бидеме едноставно љубов во срцата, да имаме и со сите да сме во благосостојба. За нас празникот Велигден претставува нешто многу битно за христијанството. Во нашиот дом не е битно, нели, каква е трпезата, каква е софрата. Битно е, нели, традицијата да се одржи и со Исусовиот венец да го претставиме символот на неговото страдање. Велигден е нашиот најголем празник христијански, ние многу го чувствуваме дома со семејството и ги повикувам сите во сабота вечер да одиме во црква и да се чувствуваме многу добро. Во сабота вечерта ќе поминеме убаво со моето семејство, ќе одиме во црква. Да ни донесе овој празник мир, среќа во домот. А јагнешкото месо, најскапо и најбарано, килограм се движи од 650 денари па нагоре. Од месарниците велат дека имаат зголемена потрошувачка. Како секоја година, така и оваа година на трпезата ќе биде присутно јагнешкото месо. Ние како месари сме задоволни од потрошувачката, така да и се надеваме дека и потрошувачите ќе бидат задоволни од квалитетот на јагнешкото, како и секоја година, така и ова. Колку е цената на килограм јагнешко? Во моментов е 679 денари, значи минимално нешто околу 1 евро, за разлика од оние ценовни шокови што се случуваат со другите продукти, мислам со инфлацијата во коректна е цената и оваа година. Не дојде тој голем раст некој кој што се очекуваше дека ќе достигне над 15 евра. За да се спречи голем скок на цените, пазарните инспектори во 30 тимови тргнаа на вонредни контроли. Дали и што поскапело, ќе се знае во вторник.